ОМАДА сака да биде што повеќе да се обединуваме како Македонци. Поради тоа што сме распарчени и разделени територијално, и политички партии и во татковината, но сепак нашата политичка партија е татковината Македонија. И тука знам дека многу луѓе ќе се налутаат, you know, зошто се сретнал овај со онај, зошто се сретнал онај со онај. Но мораме вратите на комуникација да ги држиме отворени со секого сегде. И во татковината, и надвор, и во Албанија, и во институциите во Тирана. Се надевам дека ќе видиме пак пратеник во албанското собрание како Васил и други, и да не дозволуваме да нема, нели, мораме да имаме, мораме да имаме човек или повеќе луѓе што ќе се борат за нашите права секаде. И во Албанија, и во Грција, и во Бугарија, и во Романија, како што имаме пратеник, и во Хрватска, и во други места, оти сепак Македонецот знае најдобро како да ги претставува нашите права. Секоја чест и амбасади и сето тоа, но и тие се многу минимално. По некои амбасади во светот имаат по еден или двајца луѓе. Затоа вие сте многу битни за да можете исто и да помогнете на македонската амбасада, за да има подобри аргументи за делување на овие простори. Албанија, како што и претходните говорници кажаа, дека во Мала Преспа е само на признато во овај дел. Мора да се работи многу поактивно за другите делови на Албанија, во Гора, во Голо Брдо, да се признаат Македонците таму и да се овозможат сите права за тие. Но и во Бугарија и во Грција, како што претходните спомна. Но тука проблемот со бугарското МНР, Министерство за надворешни работи, што прави на ова подрачје, што покушува на ист начин да го прави како што го прави во Бугарија и во други краеви, да ги асимилира и да ги прави Македонците Бугари со пасоши, со она. Ние знаеме зошто луѓето вадат бугарски пасоши, поради егзистенција Европската Унија и слично. Но тука мораме да докажеме до Бугарите и мораме нон-стоп да им кажуваме на меѓународната заедница, америчката амбасада, канадска амбасада, австралијанска амбасада, сите кај што имаме Македонци во сите краеви на делови, и тоа знам дека Васил и Македонската алијанса за европска интеграција го прави, е тоа што дека во Албанија Бугарите прават, покушуваат да нас не направат Бугари. А тоа не е точно. Ние не сме Бугари, како што кажа господинот Русе, ние сме Македонци и ќе обстаниме Македонци.